Градоначалникот на општина Киселавода Урце Ѓоргиевски информираше дека денес се распишани 2 јавни повика со кои се предвидува финансиска поддршка за поправка и санација на постоечки лифтови, како и за поставување нови лифтови во колективни стамбени згради на територија на општината. Се работи за мерки кои значат директна грижа за населението. Се среќаваме со мајки што секојдневно го носат бебето и количката по неколку ката. Со пензионери што ретко излегуваат затоа што немаат како да се симнат, со лица со попреченост кои живеат во изолација поради нефункционални лифтови. Тоа е реалноста што сакаме да ја менуваме. Преземаме конкретни мерки, решаваме системски, вложуваме таму каде што другите со децении не ни погледнале, напиша Ѓоргиевски на социјалните мрежи. Тој посочи дека се распишани 2 повика со кои се обезбедуваат делумни финансиски надоместоци. Првиот повик се однесува на санација и поправка на постоечките лифтови. Преку оваа програма ќе се обезбеди финансиска помош за делумен финансиски надомест на трошоците што ги направиле заедниците на сопственици и управителите на згради при санацијата на лифтовите. Поддршката ќе изнесува до 30% од вкупната вредност на санацијата, но не повеќе од 200.000 денари по влез. Вкупниот буџет за оваа мерка изнесува 600.000 денари. Средствата се предвидени преку програмата на секторот за местна самоуправа во буџетот на општината. За 2 повика право на учество имаат сите влезови поединечно кои имаат регистрирана заедница на сопственици или избрано правно лице, управител согласно законот за домување. Критериумите и потребната документација, како и сите детали околу 2 повика, се достапни на веб страницата на општина Киселавода. Општина Ѓорче Петров објавува јавен оглас за доделување финансиски средства за поддршка на проекти од областа на културата и невладиниот сектор за 2025 година, согласно програмата за култура на општината. Право на учество имаат здруженија од областа на културата, автори, уметници, правни и физички лица со седиште или живеалиште во Ѓорче Петров, лица кои патуваат или настапуваат во странство со официјална покана или друг релевантен доказ, организации, поединци надвор од општината, доколку активноста се реализира на територија на Ѓорче Петров. Пријавувањето се врши со доставување на потребната документација која вклучува пополнета апликација, биографија или историјат, програма и акцијски план за 2025 година, финансиски план, документи од Централниот регистар, потврда за активна жиросметка и детална програма за реализација на проектот. Апликантите кои претходно добиле финансиски средства од општина Ѓорче Петров во 2024 година се должни да приложат финансиски извештај за нивната реализација. Од Ѓорче Петров ги охрабруваат сите заинтересирани да се вклучат и да придонесат кон збогатување на културната сцена во општината, истакнуваат во нивното соопштение. Градоначалникот на општина Центар Горан Герасимовски денеска свечено ја отвори новата градинка во населбата Пролет по 50 години, која се протега на 3200 метри квадратни со капацитет од 173 дечиња. Градинката Пролет ја изградивме од темел, целосно финансиран од општината без задолжувања. Пред 3 години почнавме да ја градиме и денеска свечено ја отворивме најубавата градинка во целиот регион. 173 дечиња ќе бидат згрижени на површина од 3200 квадратни метри, напиша Герасимовски на социјалните мрежи. Пролет не е само објект, Пролет е визија, вложување во иднината. Благодарност до сите што беа дел од процесот на реализација, особено до директорката на градинката и незиниот тим за нивната посветеност, соработка и визија. Испишавме нова приказна, истакна првиот човек на општина Центар. Вчера околу 12 часот и 40 минути во СВР Скопје било пријавено дека на локалниот пат село Арачиново, село Орланци се случила сообраќајна несреќа помеѓу патничко возило Мерцедес со скопски регистарски узнаки, управувано од 25-годишниот ЈК од село Брест, Скопско, и патничко возило Цитроен со скопски регистарски узнаки, управувано од 42-годишниот СА од село Бардовци, Скопско, информираат од МВР. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобил возачот на возилото Цитроен, констатирани во комплекс клиники Мајка Тереза, додека возачот на возилото Мерцедес се здобил со телесни повреди, констатирани во градската општа болница Свети Наум Охридски. Увид на местото на несреќата извршила екипа на СВР Скопје.
Јавното сообраќајно предпријатие Скопје од денеска до 14 мај ги пушта линиите 100 и 200 за превоз до сајмот на книга кој почнува денеска во 12 часот во арената Борис Трајковски во Скопје. Линијата со бројот 100 ќе поаѓа од Ново Лисиче, а со 200 од Дексион. Билетите за нивно користење ќе чинат согласно ценовникот за користење на јавен превоз. Сајмот ќе работи секојдневно до 14 мај, од 10 до 20 часот, освен на последниот ден 14 мај, кога ќе биде отворен од 10 до 18 часот. Цените на влезниците се исти како и минатата година. Редовната влезница чини 100 денари, влезница за организирани посети на ученици 50 денари по ученик, влезница за 3 посети на сајмот 250 денари. Влезот е бесплатен за деца до 12 години кои се во присуство на родител. Со секоја купена влезница сајмот на книга ќе донира 15 денари на СОС детското село. Таму е Скопје, град мој убав лише, што ми расте сни. Вечно